Pozdravujem i posakujem Boži blagoslov. Znači, počúvame sa knigata na prorokot Jesaje. Zoran mi je najavi, mi ho najavi početokot na ova beseda. Ja bi sakal da evociram jedan spomen od minatiot vek. Еднаш се случи, во животот два пати ми се има случено да бидам повикан да одржам проповед без однапред да ми биде кажено, без посебно да се подготвувам за тоа. Значи, едноставно, ад хок, без да знам однапред, без подготовка никаква. Вториот пат дури не бев ни облечен како што треба, не бев ни тубричен, ништо. Но тој втори пат не беше во црква, туку во болница. Но ме подсети брат Зорен на првиот пат. Првиот пат беше сабота, денес е седми, така? Сабота седми. Тогаш беше 7 октомври 1995 година, кога брат Никола Аслимовски беше на катедра, го започна и го водеше вечерното богослужение. И одеднаш без никаков договор, без никаков однапред план, ме повикува на катедра да одржам проповед таа вечер. Ништо не бев спремен, ништо не планирав, но само едно се сеќавам. Се качив на катедра без никаков проблем. Светиот Дух ми го дава првиот стих со кој што ќе почнам, кој што не сум го планирал. И тој стих беше од книгата на пророкот Исаија. Ако ви интересира, тоа беше Исаија, 7 глава, 14 стих. Пророќството за Емануел. Го прочитав стихот и наредните, не се сеќавам точно, но сигурно помеѓу 30 и 40 минути, се што кажував беше што ми доаѓаше на ум во врска со тој стих и со таа тема. И сега брат Зоран ми најавува стих од Исаија, кој што не сум планирал. Затоа што го цитира Евангелието, кога вели дека Исус отворил да чита од книгата на пророкот Исаија во синагогата. А се сеќавате што читал од Исаија? А, така. Значи, пророќството за благодатната месијанската служба. Пророќството за времето на Месија. Кој што сите евреи пред Христа го очекувале тоа време, копнееле за тоа време, се надевале на доаѓањето на Месија. А денес, рече си 2000 години после Христа, 2000 без 11 до 31, по големиот дел од евреите и понатаму очекуваат да им дојде Месија. Што мислите, колку лажни месии до сега имале во изминативе 2000 години? Еден куп. После Христа, евреите прифакеле еден куп лажни месии, како што самиот им прорече. Јас дојдов во моје име и не ме прима, во името на мојот отец и не ме примате. А кога ќе дојде друг, во чие име? Во своето име, кога ќе дојде некој друг, лажен Месија, лажен Христос, не само еден куп такви, до ден денес, него ќе го примите. Кога ќе дојде во своје име, за своји цели, по своја волја,
за своја гордост, за своја прослава, таквиот ќе го примите. Ако се сетите, уште од минатата година, како дел од сите овие гласини за последново време, знаците за последната голема криза, меѓу тие знаци се спомнуваа некои најави дека во Израел треба да се појави некој месија. И ако се сеќавате, лани имаше една најава каде што некои рабини со цел памет проповедаа дека на таа ланската пасха, на датумот на еврејската пасха, ќе се појави месија. Таа ланска пасха одамна помина, никаков месија во Јерусалим не се појавил. Меѓутоа, покрај еден куп лажни месии во изминативе 2000 години и покрај овие најтазе лажни пророштва, и оваа година во Израел се зборува за месија. Доаѓање на месија. Конкретно, јас веќе реков пред три саботи, некаде околу 400 израелски рабини тврдат дека Бенјамин Нетањаху е последниот израелски премиер и дека после него власта ќе ја превзел месија. Звучи глупаво? Има луѓе кои што тоа го веруваат, особено во Израел, со голема страст, со голем фанатизам. Мнозина, оние поискрените, со голема надеж. Но, ке има или ке нема? Замислете, додевме до време кога некои рабини во Израел денес, ова е информација од последниве две седмици, тврдат дека веќе се наоѓа тој нивен месија во Израел и во Ерусалим. Дека веќе дошол. Замислете сега и тоа почна да го тврдат. Ова мене ми личи на Јеховините сведоци кога проповедаа дека Исус ќе дојде 1914 година, па кога не дошол, а пред тоа има други датуми, па кога не дошол, им текна никогаш повеќе да не предвидуваат датуми. За жал, мнозина адвентисти продолжија да предвидуваат датуми за Второто Христово доаѓање во текот на целиот 20 век. Но на нив им текна, ајде веќе нема да кажуваме кога ќе дојде Христос, туку решиле да проповеда дека Исус веќе дошол. И тоа далечната 1914 година. Само е невидлив. Е сега, еден од истакнатите или најпочитуваните, најугледните рабини во денешен Израел по име Хаим Каниевски, веројатно има руско или полско потекло, тој за овогодишната Пасха, значи пролетва, која што исто беше затворена и таа, како и во целиот свет, и во Израел, овој рабин нарачал посебна облека, да му се сошие посебна бела облека, која што во еврејската традиција треба да ја носат сите праведници тогаш кога ќе дојде Месија. И нему му била сошиена таа облека,
И кога он ја нарачал таа облека да му се сошие минатава пролет за минатата Пасха, мнозина почнаа да веруваат и да зборуваат во Израел дека навистина ќе дојде оваа година Месија, бидејќи што овој така очекува, значи тоа треба да е сигурно. И сега оваа есен од еврејски рабини потекнува информација дека тој веќе дошол. Наводно во Израел веќе дошол еден еврејски месија, само што уште не е откриен, значи пак невидливо некако или тајно, уште не е откриен, но почнал да праќа пораки до народот преку овој рабин. Значи, овој рабин сега се представува, Хаим, се представува како гласноговорник, како портпарол на веќе дојдениот месија, кој што се уште не е во јавноста откриен. И уште една занимливост од Израел на оваа тема. Наводно, постоело едно, да го наречам под наводници, пророштво на некои минати еврејски рабини од минатото, кои што во врска со доаѓањето на еврејскиот месија кажале вакво нешто, па сега тоа многу се актуализира. Именно наводното пророштво гласело вака: кога во Израел нема да може да се формира влада, ќе биде, значи, толку нестабилна ситуацијата, за подолго време нема да може да се формира стабилна влада, тоа ќе биде, го најавувале тоа како прв услов за доаѓање на еврејскиот месија, и втор услов е, ако тоа се случи во време кога за власт ќе се караат двајца Бенјамини. И едниот и другиот ќе се викаат Бенјамин. И сега еден куп евреи веруваат дека тоа време дошло, а сите тие евреи апостол Павле ги нарекува слепи. Сите евреи од сите изминати векови, кои што не го прифатиле Исуса Христа за вистинскиот месија, апостол Павле ги нарекува слепи. И Христос ги нарече слепи, се сеќават? Верските водачи беа слепи водачи, и народот што ги следи слепите водачи, како ги нарече? Слепци. Слепци, слепци следат и заедно ќе паднат каде? Во јама. Зошто ќе паднат во јама заедно? Затоа што следат, значи, и водачот и следбениците ќе паднат во јамата, затоа што и водачот и следбениците се што? Се слепи. И сега едниот Бенјамин, кој што има тешкоти и да формира нова влада, иако се уште е веде, е премиерот Бенјамин Нетањаху, а другиот Бенјамин е лидерот на опозицијата во денешен Израел, Бенјамин Ганц. Интересно. Денес се тврди дека Месија веќе дошол во Израел, ама што е се уште во тајност. Во врска со доаѓањето на Месија, ве подсеќа ова, Месија и тајност, на нешто од Христовите зборови, од неговото пророштво. Што рече Господ во врска со доаѓање на некои лажни месии, лажни Христоси, во тајност? Се сеќавате? Да отвориме во тоа дека он самиот ќе дојде како крадец, Откровение 16 глава што вели, тоа си го кажува за себе си. Но што значи тоа? Да објасниме. Што значи кога Исус самиот вели, јас доаѓам или ќе дојдам како крадец? Што значи тоа како крадец? Дали тоа значи кога ќе дојде тајно? Не, туку
споредбата со крадецот е во ненадејноста. Во ненадејноста. Тогаш ќе дојде крадец. Е, сега денес живеме време како што постојат многу кражби и провали и терористички напади кои што не се ненадејни, туку сознаење на домашните тајни служби. Но тоа е друга тема. Во историјата, како правило, од секогаш крадецот доаѓал ненадејно. Но, што читаме во Матеј 24 глава, во врска со лажните месии и лажните христоси, да се подсетиме, и овие гласини од Израел што ги споделив со вас, се на некој начин исполнување на ова Христово пророќство. Што кажува Христос за лажните христоси и лажните месии? Матеј 24 глава, читаме каде? Ке почнем од 23 стих. Тогаш ако ви каже некој, а кога, на кое време мисли? Предходниот 21 стих, ајде да читаме, зашто тогаш ќе има страдања какви што немало од почетокот на светот досега, ниту пак ќе ги има. И 22 што вели? И ако не се скратат оние дни, никој не би се спасил, но заради избраните ќе се скратат тие дни. И сега мнозина зборуваат дека живееме во времето на кога се кратат овие дни. Иако овие збори може да се применат на и на разорнувањето на Јерусалим, и на крајот на Средниот век, поточно 18-тиот век, и на наше време, конечно. Не може да се исклучи нашето време од овие Христови зборови. 23 стих. Тогаш, значи денес, ако ви каже некој, еве овде е Христос, Месија, Христос, Хамашијах, Христос, тоа е едно исто на различни јазици, Спасител, Помазаник. Еве овде е Христос или таму е, Мате изворно својото евангелие го напишал на арамејски јазик. Значи, каде што пишува тука именката Христос, Мате што напишал изворно? Машија, Месија. Еве, ајде да го преведеме така. Еве, ако ви каже некој, еве, овде е Месија или таму е, пример во Израел, во Јерусалим, што да правиме? Не верувајте. Исус вели, не верувајте. Значи, на информациите што ги кажуваат денешни еврејски рабини, како треба да се однесуваме кон нив? Дека наводно дошол Месија во Израел, дека веќе дошол, последната информација таква, е да не веруваме. 24 стих, зашто ќе се појават лажни месии и лажни пророци и ќе покажат големи знаци и чуда. Пазите, големи знаци и чуда. Значи, допрва ќе гледаме сензации. Знаете, ќе дојде време кога ќе престанат овие глупости што се емитуваат на телевизија. Например, американците дека беа слаби по математика, се знаеше и по многу што друго, ама од вторник до сега дека уште бројат гласови. Ја не сум во тек, уште ги бројат или ги изброја? Уште ги бројат? Чудно. А кај нас и во Грција и на еден куп други места, не ни ги броја, само пуштија софтверот да ги намести резултатите, па на овие кутрите им паднал. Како што им падна и платформата. Колко е полесно, пушти софтвер, ке ти каже кој победил на избори, кој колку пратеници и така натаму, шо има да се мачите да броите. Ако се сеќавате,
пред три саботи споменав најава, како мнозина прогнозирале граѓанска војна во Америка после овие избори, се уште незавршени до од вторник до сабота, се уште незавршени. И веќе првиот дел од таа прогноза се остварува. Како се сеќавате што реков? Се сеќава, YouTube се сеќава. Погледнете повторно, последната моја проповед, не плаши се, од 17 октомври, пред три седмици. Прво, најавата беше дека прво Трамп ќе прогласи победа, уште веднаш, дека после тоа, со другите гласови што стигаат по пошта, каде што има простор за невидена манипулација, ќе биде прогласена победа на Бајден и после тоа следниот чекор во сценариото е што? Излегување на улица, приврзаниците на едниот и на другиот и граѓанска војна. Тоа го кажавме тогаш, пред три саботи. И сега, првиот дел од тоа сценарио до сега се остварува. А јас се молам, вториот да не се оствари. Некои па ми пишуваат, и зошо бе да нема, па како кај нас ни прават војна, па нека има и кај нив. Не, наше е да се молиме, никој да не пострада, никој да не загине. Иако, за жал, светот е полн со греф и лудило, како што рече брат Зоран, и ништо не е за изненадување. Не е за изненадување и трета светска војна е да има, бидејќи светот е одвратен. Светот е полн со греф. И каде што има многу грев, тоа е природен закон, мора да има многу крв. Тоа е природен закон, бидејќи плата за гревот е смрт. Продолжувам со Христовите зборови. Значи, ќе дојде време кој ќе завршат овие глупости со секојдневната политика на телевизиски и интернет вести и ќе дојде време кога ќе почнат да се објавуваат големи знаци и чуда. И како ќе се однесува тогаш народот, кога ќе слуша дека се појавил некој што направил големи знаци и чуда, дека се појавил некој месија што дури и оган од небото симнал пред очите на целиот свет и седа тоа пренесено на телевизија по целиот свет. Како ќе се однесува тогаш народот? Не е тешко да се пророк, не треба се биде пророк. Кога ќе се појави, кога ќе се востоличи некој водач како лидер на новиот светски поредок, огромното мнозинство на луѓето кои што и така не верувале во Божјото Слово, ниту сакале да веруваат, ако воопшто го чуле, кои што ги привлекува гревот, огромното мнозинство самото ќе побара да биде жигосано како стока. Самото ќе побара да се изврши сето она што ќе биде наложено од страна на таа единствена светска влада. Искушението ќе биде за останатите, за оние кои што ќе се противат, како ние ќе постапиме. Дали ние ќе имаме доволно сила, храброст и вера, што е најважно, да се спротивставиме на сите тие искушенија. 25 стих Исус вели, ете однапред ви кажав. И 26 и така како ви речат, ете тој е во пустината. Не излегувајте. А како би го превален тоа ние денес? Ако ви кажат, еј, вечер на вести на телевизија ќе го покажат, што треба да правиме? Не палете и не гледајте. Зошто е тоа битно? Битно е ниту еден од нас од чиста љубопитност да не го погледне тоа. Зошто? Затоа што ако Господ вели не излегувајте, преведено за нас и не гледајте на телевизија или на интернет, не гледајте таа снимка, што ќе се покаже, или во живо ако оди нешто,
Тогаш треба да го послушаме Христа, да не излеземе, да не гледаме. Бидејќи ако погледнеме, што може да се случи? Спротивно на Христовите зборови. Можеме и ние да бидеме обседнати, магепсани или било што, што е последица на нашата непослушност кон ова Христово предупредување. Ете во тајна соба е, значи еве ја тајноста. Дошол Месија, ама е невидлив, Јеховините сведоци. Дошол, ама е се уште во тајност. Не верувајте. Зошто? Затоа што вистинското доаѓање на вистинскиот Месија во последното време ќе биде како што молњата излегува од исток и се гледа дури до запад, така ќе биде доаѓањето на Синот човечки. Кога Христос ќе дојде, во Откровение вели 1:7, ќе го види секое око. Дури оние што го прободаа, специјално ќе воскреснат некои од неговите непријатели, како што ќе има специјално воскресение на некои од неговите пријатели пред самото Христово доаѓање. Би сакал да поставам сега едно прашање. Дали сите овие сценарија, најави со кои што сега сме бомбардирани за тоа што ќе се случува? Еве дека ќе има сега COVID-21 следната година, наводно пострашен вирус, со поголема смртност. Па најавите за Трета светска војна, па ова, она. Дали сето тоа ве плаши? Вите, тоа е сосема реално. Дали... Јас велев и порано и сега велам, мене ме радува што се случи овие настани. И тоа веднаш после погребот на мајка ми, како пресечено, како одеднаш да започна нов начин на живот. Нов поредок во светот. Корона поредок. И сето ова што досега се случуваше и што се најавува дека допрва ќе се случува, од една страна ме радува. Ме радува се што, се што покажува дека Христовото доаѓање е поблизу од толку што мислев. Ако се сеќавате, првата сабота од ова година, од ова место, посакувајќи ви срекне нова деценија, реков да даде Господ да биде последна оваа деценија. А Зоран имаше поголема вера од мене и рече, не 31-ва, каква 31-ва, 21-ва да дојде Господ. Амин. Сакате Господ да дојде 21-ва? Амин. Од сето срце сакам. Удба вели дека нема да дојде. Добро, ќе видиме. Ние ниту тврдиме дека ќе дојде, ниту тврдиме дека нема да дојде. Ставот на верата е секогаш да бидеме спремни. Да не мислиме дека нема да дојде, како што Христос кажал, шо кажал Христос во истиот овој пророчки говор, во врска со неверниот слуга негов. Неверниот негов слуга е оној кој што во својото срце си вели 48 стих, Господарот мој уште за долго време нема да дојде. Значи, тој, како е наречен тој слуга, што во својото срце си вели 48 стих, Господарот мој уште за долго време нема да дојде. Сега, понатаму вели, па почне да ги тепа другарите свои и да јаде и пие со пијаниците. Господарот на тој слуга ќе дојде во ден кога тој не го очекува и во час што не го знае и ќе го исече на парчиња и ќе му даде еднаква награда со лицемерите, таму ќе биде плач и крчкање со заби. Значи, во ова време во кое што живееме, каде што самиот свет
уште повеќе ни го приближи Христовото доаѓање. Бидејќи да не се случише се ова коронава, да продолжеше така наречената нормала од пред 10 март. Јас и понатаму ќе се прашував: Господи, дали овој свет ќе проложи да трае и после 31-та година? Бидејќи ја посакувам да дојде Господ најдоцна до тогаш, до 2000 годишнината од крстот, и да не постои више после тоа. И сега слава Богу што Христовото доаѓање изгледа поблизу и од тоа. Не знаеме ние ништо не прорекуваме за време на неговото доаѓање, но настаните изгледаат, знаците покажуваат. И како е наречен мудриот слуга, 45-тиот стих пред тоа: кој е пак тој верен и мудар слуга, кога ќе го постави господарот негов над слугите своји да им дава навреме храна? Блазен е тој слуга кога ќе дојде господарот негов, го наоѓа дека постапува така. Вистина ви велам дека на целиот свој имот ќе го постави него. Каков е мудриот слуга во однос на неверниот слуга? Неверниот слуга велеше во своето срце, или лошиот, според овој превод: господарот мој уште за долго време нема да дојде. Значи, лошиот слуга, лошиот христијанин, е оној што во своето срце не го посакува Христовото доаѓање. Секогаш има нешто друго што го сака повеќе од Христовото доаѓање. Било што да е тоа на земјава. А каков е верниот слуга? Верниот слуга, се разбира, не е оно што вели дека Господ ќе дојде 21-ва, односно идната година, или кој поставува некои други датуми, но верниот слуга е оној кој што цело време е што? Цело време е спремен и цело време е верен. Цело време, значи, постапува исправно. Цело време на другите слуги им дава храна на време. И денес духовната храна за времето во кое што сега живееме е да не се плашиме. Иако ова тема нема така да се вика. Да се подсетиме на почетокот од овој пророчки говор. Првото нешто што го кажува Христос, откако учениците му го поставуваат прашањето: кога ќе биде тоа и кој е знакот за твоето доаѓање и крајот на светот, во четвртиот стих што вели: пазете се да не ве излаже некој. Значи, ве живееме во време кога во промет ќе бидат пуштени еден куп лаги, еден куп дезинформации, еден куп измами ќе се случуваат. И тоа може да бидат и надприродни измами. Зашто? Зашто мнозина ќе дојдат во мое име, говорејќи јас сум Христос, и ќе прележат мнозина. И Христос зборувал на арамејски, и Матеј ова евангелие го запишал оригинално на арамејски јазик. Значи, Христос како им рекол на учениците: зашто мнозина ќе дојдат во мое име, говорејќи јас сум Месија, и ќе прележат мнозина. И потоа вели: ќе слушате за војни и повици на војни. Слушаме? Слушаме. Во Азербејджан веќе се води. Светска војна веќе се најавува. Овој лажниот Месија, наводно, што веќе се појавил само кај некои рабини, а не се уште пред целиот народ, исто така најавува војна, голема светска војна. Израел посакува таква војна. Зошто? Бидејќи во време на војна и хаос е полесно да се сруши джамијата на Храмската гора, за да потоа се изгради третиот храм.
Живееме во време на лажни месии, живееме во време на гласови за војни и повици за војни. Живееме во време кога народ ќе се крене против народ, царство против царство и на разни места ќе има глад, помор и потреси. Дали сме спремни за глад? Го споменав исто така и постои едно предвидување за грчко-турска војна, која што само што не почнала. И после тоа се предвидува следната година да има глад во Грција. Ке видиме. Сето тоа Исус го нарекува во 8 стих, на почетокот на главата, сето тоа Исус го нарекува, а тоа, сето тоа е почеток на страдањата. Значи, ние живееме во време, сега, кога започнало што? Според Христа. Страдањата започнале. Ова е сериозно време. Од една страна се радувам што светот го направи Христото доаѓање да изгледа многу, многу поблизу во однос на тоа ако не беше ова годинашна криза. Најавите за сите црни сценарија следната година, што наводно се планираат да се случат, го прават Христото доаѓање уште поблиску и од ова до сега. Но дали ќе се исполнат или не, зависи од Господ, дали ќе дозволи или не. Сето тоа Исус го нарекува почеток на страдањата. Живееме во време кога страдањата започнуваат. Значи, нас не очекува страдање. Сите нас не очекува страдање. Прашањето е дали сме подготвени да пострадаме за оваа вера, Христовата вера, да ги поднесеме сите искушенија, сите неволи што ќе најдат и да останеме во верата. Ако Господ дозволи некој од нас да почине, што вели во Откровение 14 глава? Во врска со луѓето што живеат, во врска со христијаните што живеат во времето на Третата ангелска вест. Блажени се од сега натаму. Ајде го прочитаме тој стих. Откровение, 14 глава. После описот на третата ангелска вест, од 9 до 12 стих, 13 вели: чув глас од небото како да ми вели, напиши, блажени се мртвите кои отсега умираат во Господ, не било кои кои умираат, значи они што умираат во Господа, со вера. Зошто? Да, вели Духот, нека се одмрат од трудот свој, зашто делата нивни ги следат. Браке и сестри, времето кое што се предстои пред нас, последните неволи, последната голема криза, е времето на најголемите страдања што било кога постоеле во овој свет. Значи, страдањата на првите христијани, страдањата на христијаните во средниот век, замислите, сето тоа е помалку од страдањата кои што допрва престојат. Но радосната вест е што овие страдања, најголемите страдања во историјата, последните страдања, ќе бидат кратки. Нема да биде тоа долги периоди. Ко првата црква што беше гонета од римјаните над два века, два и пол века, од апостолско време до времето на царот Константин. Да не зборуваме за средниот век. Колку долги мрачни векови на прогонство. Да не зборуваме за некои други периоди, турско робство и тоа со векови исто. Па дури светските војни од минатиот век, барем помеѓу 4 и 6 години,
Се тоа ќе биде пократко и од тоа, ама ќе биде најстрашно што досега се случило во светот. Затоа Господ вели, оние што досега починеле и оние што сега допрва ќе починат, Господ, ако се во вера се разбира, не било кој, во вера ако починат, тие се блажени. И не треба толку да жалиме по нив, затоа што тие се блажени. Тие нема да го видат, нема да поминат низ ова што доаѓа, низ ова што предстои. Но ако Господ не држи во живот, ако некој од нас го држи до самиот крај, дури да ги помине и последните големи зла што ќе паднат, седумте зла врз овој свет по завршувањето на милоста, тогаш Господ дава и благодат тоа да се издржи. Ако памтите во Откровение, какво ветување и дал Исус на Филаделфиската црква, Откровение 3 глава, на Филаделфиската црква какво ветување и дал, од сите 7, Филаделфиската заедно со Црквата во Смирна, заедно со втората, единствените кои што не примеле никаков укор од Господа. Какво ветување и дал на Филаделфиската црква? 10 стих од 3 глава, Откровение 3:10. Бидејќи ти го запази словото на трпението мое, и јас ќе те запазам од што, вели Исус? Од часот на искушението кое ќе дојде над целиот свет, за да ги искуша оние што живеат на земјата. Господ ти го дал оветување на Филаделфиската црква, дека таа нема да живее во времето на најголемите страдања, во времето на светската диктатура на Антихристот, колку и да е кратка, во времето на големите неволи. Ги поштеди од часот на искушението што ќе дојде на целиот свет. Ако Филаделфија е поштедена, која е таа црква што ќе мора да живе во тоа време, во времето на големите неволи? Тоа е Лаодикеја, народот на судот. Тоа е последната црква и целиот христијански свет, не само ние, сме во времето на Лаодикеја, во времето кога ќе ги видиме и веќе ги гледаме најголемите измами, најголемите лаги, најголемите страдања почнуваат и најголемите искушенија. Нека Господ ни се смилува и нека секому од нас ни даде сила и благодат да бидеме подготвени секој ден. Било за завршување на нашиот овоземски живот, не сакам да речам смрт, бидејќи смрт е уништена, не постои. Било за последните големи страдања пред второто Христово доаѓање, ако Господ сака да живееме се уште. Ни се сите нив, нека му е фала и слава вечно. Амин. Отче наш, ти благодариме што се уште во мир и слобода можеме да те фалиме и славиме и да имаме богослуженија и да живееме се уште без некои поголеми неволи повеќето од нас. Но свесен сме дека мнозина веќе страдаат, одамна страдаат, особено нашите болни. Те молиме Господи за сестра Мимица, те молиме за сестра Катица и целиот нејзин дом. Те благодариме што сестра Стефка одново смогна сили и е помеѓу нас, но те молиме и за неа. Те молиме за сите наши немокни браќа и сестри кои што се уште дишат во овој свет, но кои што живеат, било во болест, било во страдање, било во неволја. Те молиме за сите оние кои што се духовно болни, кои што ослабеа во верата, се откажаа, кои што не се сигурни веќе и немаат компас во животот.
Господи, ти благодариме за сите овие знаци кои што ги гледаме, слушаме и кои што уште повеќе ни го приближуваат Христовото доаѓање и големиот славен ден. Но свесни сме дека се ова сериозни времења, свесни сме дека престојат големи страдања и поголеми искушенија. И затоа те молиме да не понизиш, да не исполниш со Духот Твој Свети и потоа така со вистинското единство на Духот Твој да ја исполниме последната задача што ја имаш за нас во овој свет, во овие последни денови. Дај ни секому од нас мудрост како да се подготвиме за неволите кои што престојат. Само Ти знаеш како ќе изгледа следната година, ако воопшто ја има. Само Ти знаеш како ќе изгледа утрешниот ден за сите нас. И ние се предаваме во Твои раце да не водиш и чуваш и во остатокот на овој саботен ден. А за тоа те молиме и Ти благодариме во името Христово. Амин.